народните часови ќе бидат клучни за одлучување на исходот на овие преговори. Сметам дека е прерано се уште да се каже кој ќе биде исходот, меѓутоа сметам дека се последните метри на еден 25 годишен маратон, а обично последните метри се најкритични, кои што може да го утврдат исходот во позитивна или во негативна насока. Тоа што можам да го кажам како перцепција моја е дека волја во двете страни за затварање на спорот има. Дека има активен ангажман на сите нивоа во двете влади, во нашата и во грчката, и дека моје чувство е дека повеќе разликите се во интерпретација на напишаното отколку во генералните принципи кои што ги искажуваат страните на разговорите. Сите меѓународни пријатели не охрабруваат, помагаат и се обидуваат да го олеснат спорот. Сметаме дека е идеална прилика да може да се затвори прашањето, бидејќи ќе ни го отвори процесот за НАТО, ќе ни го отвори процесот за преговори за Европската Унија. Меѓутоа, сметам дека и барам разбирање од вас да бидеме внимателни во овој период, бидејќи, како што кажав, во критичните последни чекори многу лесно е да се изместите заради оптеретеноста на целиот процес и емоциите кои што преовладуваат и може би во моменти дефокусирањето, така да бидеме внимателни, да чекаме каков ќе биде исходот во наредните часови и денови.